Социјална кохезија и културен дијалог е насловен проектот во кој наредните 6 години ќе биде вклучена кумановската градинка Ангел Шајче. Проектот го спроведува Министерството за труд и социјална политика со поддршка на УНИЦЕФ и Амбасадата на Велика Британија. Надлежните информираа дека проектот опфаќа програма која овозможува баланс на развој на когнитивните вештини и писменоста, со посебно внимание на емоционалниот и социјалниот развој, со примена на нови алатки, стратегии и техники. Сето тоа во нашата градинка и воопшто во сите градинки каде што се имплементира овој проект, се работи преку едни нови техники, алатки, рутини и стратегии, секојдневно на дневна основа, започнувајќи од доаѓање на децата во градинка до нивното заминување. Меѓутоа, тоа не завршува во градинка. Тоа се пренесува и на самите родители и се препорачува и овие нови техники и алатки и рутини да ги продолжат да работат со децата дома во домашни услови. Е, затоа УНИЦЕФ овозможи на Министерството за труд и социјална политика, значи, да формира, да дизајнира една нова програма за воспитувачите од предучилишните установи. Поточно, прво се започна со подигнување на компетенциите на самите воспитувачи, на самите едукатори, за да можат тие, значи, да работат прво како едуцирани, да можат подобро да им го пренесат тоа на децата преку овие нови алатки, рутини и стратегии. Потоа за подобрување на условите за работа, за подигнување на самосвеста кај децата за себе, за препознавање на своите емоции, да знаат што се емоции, да ги препознаат, да ги вербализираат, да научат да ги ценат различностите кај луѓето и да ги прифаќаат и меѓусебно сите во групата да се прифаќаат. Од градинката истакнаа дека се горди што се дел од сите проекти кои што ги работи Министерството за труд и социјална политика. Самата програма Социјална кохезија и културен дијалог е многу битна и затоа што кај нив, значи, првично се развиваат оние социоемоционални вештини кај децата, кое што е една од најбитните карики за понатамошниот живот, да се формира детето во една зрела и комплетна личност во општеството. Проектот ќе се реализира наредниве 6 години.